По детална информираност и појасни ставки за поефективно аплицирање за користење на европските пари. Ова го содржи Европскиот ИПАР 2 за унапредување на македонското земјоделство. За разлика од ИПАР 1, ИПАР 2 предвидува с големен процент од 70% во кофинансирањето на приложените проекти од земјоделците за финансирање во набавка на механизација или други потребни материјали за нивниот агробизнис. Тоа е една од клучните промени, има промени во однос на културите. Знаете дека во ИПАР 2 се внесени житните култури, фуражните култури, индустријските култури кои предходно не беа внесени. Сега се со можност за кофинансирање, внесена е аквакултурата, рибарството, внесени се јајцата како нови значи производи кои што предходно не беа финансирани, така да има некој проширување во делот на финансирањето. Со ИПАР 2 се надминува абсурдниот проблем кај земјоделците и компаниите. Некои од нив го немаа основниот финансиски влог за да можат да го остварат правото на повраток на вложените средства од одобрениот проект кај надлежните евроинституции. Значи, апликантот може да аплицира само со единствено бројче, пријавено во Министерство за земјоделие, значи ИДБР бројче, но пред моментот на исплата, пред поднесување на барање на исплата, мора да исполни определени стандарди, кои што се предвидени во однос на сточарството, тие се изразени во добиточни единици и тие се многу минимални, да речеме 15 овци, 20 маторици. Предвидените поволности, вградени во ИПАР 2, најде на позитивна реакција кај потенцијалните апликанти од агробизнисот. Веќе не се дозволува празни апликации, мора комплетно разработени проекти да се аплицираат, со тоа се убрзува постапката за сериозните апликанти. Дополнително се има некои промени во кои што се дозволува пример во градежниот дел да се почека, да се добие градежната дозвола дури после подпишување на договорот за ИПАРТ. Ова меѓу другото денеска се презентира пред земјоделците и представниците на агрокомпаниите во Карбинци во рамките на промоцијата на ИПАРТ 2. Организатор е регионалната стопанска комора со седиште во Штип.